Како дел од активностите за помош на стари и изнемоштени лица, Општинската организација на Црвен крст Кочани информираше дека започна да функционира телефонска линија на која сите граѓани кои имаат потреба од помош можат слободно да се обратат и да добијат соодветна грижа. Во рамки на регионалниот проект за зајакнување на отпорноста на старите лица и лица со попреченост во услови на пандемија со COVID-19 и други идни кризи, во четири општински организации на Црвен крст, тоа се Општинската организација на Црвен крст Кочани, Велес, Гостивар и Битола, како и Црвен крст на град Скопје, отворени се линии за нудење на бесплатна прва психолошка помош и психосоцијална помош и поддршка за стари лица и лица со попреченост. Во нашата општина, од Црвен крст, Општинската организација на Црвен крст Кочани, отворени се два телефонски броја, а тоа се броевите 071 426 660 и 071 426 633, кои се функционираат и се отворени од 10 до 16 часот од понеделник до петок. Со овие телефонски броеви покриваме поголем регион, а тоа е регионот на источниот регион, североисточниот регион и југоисточниот регион. Овој проект е тригодишна иницијатива финансирана од страна на Европската унија, Австриската агенција за развој и Австрискиот Црвен крст. Така да ќе биде функционален, значи, подолг период. Исто така сакам да напоменам дека Општинската организација на Црвен крст Кочани во моментот е во процес на воспоставување на услугите за нега и грижа во домот на стари лица, како и овие две отворени линии за помош и за грижа за менталното здравје ќе бидат еден дополнителна проширување на нашиот опсег и нашите сервисни услуги кои ги даваме на старите лица. Во оваа акција се вклучени Општинската организација на Црвен крст од општините Велес, Гостивар и Битола, како и Централниот Црвен крст во Скопје, и има за цел да биде опфатено поголем број на населението. Проектот е финансиски поддржан од Европската унија, Австриската агенција за развој и Австрискиот Црвен крст.